Првата поента е следната. Оставките кои што се поднесува не се резултат на политичката подготвеност на Груевски да покаже знак за компромиси. Оставките се директен резултат на притисок заради одредени работи кои што ние не ги знаеме, а се случувага околу Кумановската операција. Оставката на Милена Киевски ја дојдена како резултат на непојавување на министерот на работа повеќе денови. Човекот има барање за поднесено за оставка многу поодамно од колку што е прочитано од Груевски некти. Така што, ве молам, не е неважно да ја направиме вистинската диагноза зошто си поднесува оставки. Второ, не смее да се преспие фактот дека за настаните во Куманово мора да се направи специјален извештај сега од страна на безбедносните органи. Тој извештај ние знаеме дека може да биде и делумно фабрикуван или некомплетен, но добро е да се има како почетна основа, зашто за тие настани, како и за некои други настани, ќе мора да се направат специјални анкетни комисии со специјални овластувања еден ден во парламентот, кои што во детали ќе испитаат што навистина се случувало. Најголемиот број безбедносни експерти се согласуваат дека со целата таа операција и не само на денот на операцијата, туку целата генеза на тој настан е најблагоречено нејасен. Јас нема да одам во понатамошни спекулации, бидејќи спекулациите помалку или повеќе сите ги знаеме, затоа е неопходно да се направат овие извештаи и анкетни комисии за кои говорам. Дека господинот Груевски не сака да прави компромиси, туку работи се под принуда и само под принуда, немојте да имате никаква друга, некаква илузија дека он спремен на нешто друго, покажува прво изборот, предлогот и изборот на господинот Чавков за министер, кој е директно кршење на уставот. Аргументот дека и порано имало таков случај не е никако валиден, легален аргумент. Можда имало и порано, не знам, тоа треба да кажем, но што тоа значи? Дека и порано имало лопови, па сега можат овие да крадат. Каков аргумент е тоа? На тоа се согласија и Дуи, на тоа се согласи и Груевски. Тоа е едно. И второ, ќе беше коректно, кога веќе си дава оваа министерка прочуена, која ќе остане во книгите да се проучува што вика Груевски оставка, ќе беше коректно тоа место да не се пополнува, бидејќи премиерот е, меѓу другото, може да биде и министер за внатрешни работи, до моментот доека не се врати некаква опозиција, ако веќе сака да прави компромиси, па да се избере нов министер за внатрешни работи во некој друг политички процес, кој мислам дека нема да земе многу време. Тоа е првите неколку поенти што сакам да ги направам на оваа актуелна работа. Второ, процесот за формирање нова влада е веќе започнат. И тоа е јасно, и тоа е резултат на жестокиот притисок кој го има во македонската јавност и кој што го има Груевски од странците. Знаете како, странците дојдоа до точка, а таа точка не беше уште пред месец-два, не беше дојдено до таму, кога веќе отворено кон Груевски се однесуваат како со нелегитимен автократ на власт. И кај нив заврши периодот кога може уште и да бираат еден однос, дека знаете, он е сепак избран, па мораме нешто да бараме учтиво од него. Тоа е завршено. Значи, во меѓународната заедница повеќе нема ни една дилема и не знам уште колку пати кој се функционер треба да излезе тоа да го каже јавно. Нема повеќе ни една дилема дека оваа влада на чело со Груевски мора да замине. Мислам дека и тоа Груевски го знае. Сега е во прашање како тоа ќе се испреговара. Тоа е во тоа фаза е влезен. Ова е порака до вторите и третите ешалони што ја правам. Бидејќи како што спомнав и пред извесно време дури и текст пишував. Видите, нема во Куманово да ви гине министер и заменик министер. Во Куманово ќе гинат тие што се испратени во лошо смислени операции. Јас им се воодушевувам на храброста што имаат, јас морам да ви кажам дека јас ја немам таа храброст. Да влетам како што тие наши луѓе влетаа таму да се расправат со такви овај бандити, јас таа храброст ја немам, ви признавам, ја имам друг тип на храброст и мојата професија. И јас заради тоа имам големо и симнувам капа на тие луѓе. Но мора да сватат дека се тие жртви на првиот ешалон. И не е само полицајци, државни секретари, советници, министри, заменици, директори и така натаму. Сега тие се ставени во ситуација да ништа докази, да прават една цела серија на кривични дела за која и јавно ги предупредувам. Некој ќе одговара. Нека не ги лажат дека тоа нема да се чуе. Слушнавме се за овие. Дојдовме до момент кога и Мијалков, замислете, митолошката личност, мораше да си оди.
Така што оваа порака за вторите, третите, четвртите ешалони, особено за тие кои што држат некакви палки на репресија во своите раци. Тоа може да биде, што ја знам, инспекцијски органи, не само полицијски органи, така нато да внимаваат многу што прават со законот. Овие денови кои што ни предстојат. Прашањето на експертска политичка транзициона влада и така натаму кое што сега ќе се дискутира. Прашањето е многу компликувано. И мислам дека нема тој проблем да се заврши со една средба на политичарите. Ни со две, а можда ни со три. Гледайте, не е проблемот само да некакви 20 министри си заминат, а на нивно место да дојдат по тоа личности кои што ќе имаат експертски или технички квалификации за да преведат Македонија кон едни нормални подемократски времења за да можеме да направиме нови избори. Се работи за цели слоеви во државата. Што ќе прави новиот министер за внатрешни работи или за правда, например, кога државни секретари, заменици министри, советници, цели слоеви се таму толку длабоко партизирани, што може да го направат да е најдобиот човек третиот ден да биде неефикасен и заправо некој од нисви да си поднесе оставка да се замине. Да речеме, јас во мојата сфера можам да кажам, видите, техничка влада пред потполна замена на агенцијата за медиуми, значи комплетно тргање на сито еден ден, пред оставка комплетна на раководниот кадар на МРТВ, пред мораториум за објавување државни реклами по приватни медиуми, не можеме да разговараме. За да уопште можеме да дојдеме до точка кога ќе можеме да кажеме дека постои некаква рамноправност во таа сфера за да тргнеме од некоја нула. Значи, мене не ме интересира само што ќе си оди. Оваа екипа во МРТВ, Агенција за медиуми, таа ви е клучната за регулирање на цегиот, на сите случувања во директорот на агенцијата е клучниот човек кој што има извршни законски овластувања да креира политика. Како мислите сега дека ние ќе се задоволиме со тоа што Милоја Јанакиевски си заминал? Значи, тој список ќе мора кој да го преговара, тој список ќе мора да биде долг, ќе мора да зафати подлабоко, за да воопшто можеме да дојдеме до ситуација да разговараме за fair play. Затоа и мислам дека тоа нема да биде едноставно. Откако тоа ќе се разговара дури и во меѓувреме, ние мораме да започнеме процес на враќање на довербата. Јас предавам на факултет меѓу другото предмет преговори. И постојат разни школи за водење преговори. Ние ја држиме Харвардската школа на универзитетот јас кај што предавам, кај што го предаваме тоа. Но пазите, нема преговори без двете страни да имаат минимум доверба. Таа доверба може и да не постои, но има техники како таа доверба се конституира и како се враќа. Овие кои што се странци во процесот, сите тие работи ги знаат перфектно и нема потреба никој да им ги кажува дополнително. Тој процес треба да потрае. Ние мораме да дојдеме до едно ниво на доверба во кое што ќе можеме да бидеме сигурни дека нема тоа што дека договорот нема да биде тоалетна хартија. Оти сега ние разговараме за страни кои што немаат доверба меѓусебно. Мислам дека бидејќи понатаму тврдам и со тоа ќе завршам дека оваа влада на чело со Груевски се уште работи само под притисок и има такви црни сценарија во своите тефтери, додуше едниот тефтер еве сега отиде замина со министеркава. Само да ве прашам, мисли ли некој, е некој наивен дека господинот Мијалков со фактот дека веќе не е формално шеф на тајните служби, дека ги прекинал сите свои контакти во тајните служби? Да не е преселен само станот до зградата на пета управа, па од таму да ги води операциите. Значи, сакам да ви кажам... Во Гошница, да. Сакам да ви кажам, значи, ние мора да покажеме дека ние доста од наивност. И мислам дека големиот момент кога тоа ќе го покажеме, ќе биде 17 мај. Груевски мора да свати дека во оваа држава не се сите членови на Обштински комитет во Ѓорче Петров, на неговата партија, а дури мислам дека и членовите на тие обштински комитети дел од нив ќе бидат на тие протести. Јас сум прилично прононсиран критичар на Груевски. Морам да ви кажам дека многу луѓе со ориентација кон неговата партија ми приоѓаат. Да, примам и многу закани, не сакам никој за тие да говорам и така натаму, но ми приоѓаат многу ВМРовци кои што се свесни дека ВМРО не е Груевски. Дека ВМРО ќе продолжи да постои, како што продолжи да постои и после Лјупчо Георгиевски. Како што СДСМ постои да продолжи да постои после Бранко Црвенковски. И така натаму. Македонија продолжи да постои после Глигоров. Сакам да ви кажам, значи, тоа се институции кои што ќе си продолжат, лошите во нив треба да си заминат.